Добар ден на присутните новинари. Да ви се заблагодарам за вашето присуство, што ја поддржавте ова едукативна средба на која држиме во организација на управата за јавни приходи. Во моментов се одржува во Прилеп, во соработка со Стопанската комора. Овие средби се од едукативен карактер, да ги едуцираме, да ги подсетиме, да научните обврзници, физичките лица, кои се правате и обврските спрема државата што имаат, да речеме, законот за готовински плаќања, би ги истакнал тука, примената и почитувањето на одредбите од тој закон, задолжително издавање на фискални сметки, кога има промет со готовина, кога плаќањата не се вршат преку банкарски трансакции. И втора тема поголема е издавањето по закуп на викенд, кујки, апартмани, соби. Има кујки кои ги издаваат од вечер, букинг, аранжмани и слично. Да ги подсетиме кои се обврските и на тие што, кои што издаваат вили, а се користат за прослави, за свадби, за крштевки, родендени. Сите ние, како граѓани, имаме права, но и обврски, кои треба да се подмират спрема државата. Ако сакаме да видиме примерни граѓани на оваа држава. Како ве до сега вашиот впечаток, и не само впечаток, туку состојбата, па што има потреба од вакви едукативни средби, работилници, како и да ги наречиме? Дали граѓаните не се свесни или избегнуваат, бараат дупки во законот, или пак не знаат? Граѓаните, даночните врзници, се добро информирани околу законот за готовински, регистрација на готовинските плаќања. Сепак, ние сме тука пред вакви манифестации, како Бирфест или популарно Пивофест во Прилеп, кој ќе се одржи од 9 до 11 август. Овие манифестации се од забавен карактер, се организираат на отворен простор во плоштади, тогаш се издаваат и штандови на правни лица, па и на физички лица, кои што треба да испочитуваат одредени законски норми, односно да го регистрираат готовинскиот промет на фискален апарат, задолжително да издаваат фискални сметки. Доколку има потреба на еден штанд и од повеќе фискални апарати, тоа треба да го организираат и да си набават такви системи за да го регистрираат готовинскиот промет. Таква манифестација нас не очекува од петок до недела во Прилеп. Тука е организаторот на таа манифестација. Член правните лица кои ќе учествуваат на таа манифестација исто така се поканети да дојдат за да слушнат што треба тие да направат за правилно да ја го поминиме тој процес и изведба на таа манифестација. Е, точно, што треба да направат тие што ќе земат учество на Пивофестот? И дали да. Со ова се најавува може би некаква поголема инспекцијска контрола? И годините на ова, назад имаше многу ова не, реакции ова за ова тоа. Не е прв пат да се случува, години на назад се организира Пивофест и други манифестации во другите градови на државата. Не е новина, ова веќе е стандардна процедура која што само ги подсетуваме обврзниците што треба да направат. Ако е фирмата, да речеме, правното лице од Скопје, да се обратат во централен регистар на Република Македонија во Скопје и таму да регистрираат подружници, односно штанд, број 1, број 2, без разлика како ќе добијат обвека од општината, односно од организаторот. А зошто локација? Ова секогаш се правело, ова е стандардна процедура, меѓутоа е подсетување. Годините на назад, пак ќе речем, имаше многу реакција тие што се со штандови и така натаму, дека често пати неправилно инспекторите барали нешто, ајде да се извезам народно, прекуле погача и така натаму. Колку се сега тие или би биле мотивирани за еве оваа своја обврска да е исполната, да нема некаква злоупотреба? Имаше настан пред две години и лани беше од помал интензитет, меѓуто пред две години конкретно се сеќавам. Немаше никакви проблеми, инспекторите си го проверуваја дневниот промет, како во вечерните часови, тоа е најголем обем, и немаше никаков проблем, бидејќи беа предупредени на време да се издават за секоја продадена добро, да се издават фискална сметка. Во тој случај немаме никакви проблеми, ако го регистрираме целосно платно, прометот кој што се прави на тие штандови.
и мислите... Што тие што нема фискални сметки, што треба да направат? Тие треба да се регистрираат, односно подружните да регистрираат. Па ние понатаму ќе си проследиме што треба. До сервисните центри се праќаат барања од нивна страна. Сервисните центри во комуникација со управата за јавни приходи се издава записни, потоа и решение и се фискализираат апаратите на тие штандови каде што ќе се врши готовински платен промет. Кои се казните ако некој сепак не го испочитува се тоа? Добро. Казните се во зависност од големината на правното лице, бројот на вработени, имаме некои критериуми кои што одредуваат големината на казната. Се надевам дека нема да дојде до такви моменти оваа година, на овој бир викенд, бидејќи еве сега ги правиме сите подготовки и припреми за да не дојде до такви несакани ситуации. Парични се казните. Значи, сакаме да изградиме еден партнерски однос со правните лица, за да немаме проблеми понатаму. А парични се казни во обичаи? Парични се казните. Првиот пат е парична казна за неиздавање на фискални сметки. Вториот пат во рок од 2 години е 15 дена затварање на објектот и повторно прекршувачен налог се плаќа. Третиот пат во рок од 2 години ако се повтори истиот прекршок 30 дена затварање на објектот и парична прекршувачен платен налог. Генерали само кажи точно вој точно. Управник на регионална дирекција Прилеп Денис Батаклиев. Добар ден, поздрав до гледачите кои што ја проследуваат оваа пресконференција. Тука сме повикани на барање на Управата за јавни приходи Регионална дирекција Прилеп. Јас како представник на фирмата што го организира пивофестот, Бир Викенд 2024. Се надеваме дека од Управата за јавни приходи ќе ни укажат и не само мене, и на Стопанската комора, и на занаетчиите, и на некои од учесниците на фестивалот на пивата. Ќе ни укажат за законските прописи, нашите обврски, и тоа е тоа. Колку пиварите учествуваат и дали има интерес од страна на занаетчиите, поединци кои што сакаат да имаат свои штандови за време на трите дена? Да, интересот за закупување на штандови и учество на Прилеп Бир Викенд 2024 е навистина голем. Ќе бидат присутни двете најголеми пивари во државата. Ќе бидат присутни неколку возници на пиво, уште еден помал домашен производител на пиво. Има неколку гостителски објекти од Прилеп. Има гостителски објекти од Скопје. Која е цената на издавање на штандовите по метар квадратен и каде е објавен оглас, од каде може и заинтересираните фирми, секако и поединци? Значи, сите заинтересирани фирми кои се обратија до нас како организатори на настанот, добија, па немаме обврска да поставуваме оглас. Ние сме приватна компанија и за нашите услуги даваме конкретна понуда. Цената не е по метар квадратен или слично, цената е по позиција. Имаме предвидено повеќе позиции, во зависност од интересот на кој која позиција ја сака, има различни цени. Од до тоа е релативна работа. Значи прва позиција во смисла поблиску до сцена или како? Има две централни позиции кои секако ги имаат најголемите пивари, има потоа поотдалечени позиции, има и околу бината, има и подалеку од бината, од тоа зависи се. Дали целиот простор е веќе издаден или има можност? Тоа што беше предвиден. Да, предвидениот простор е 90% издаден. Сум председател на гостителите на градот Прилеп, Јордан Момировски. Во врска со неделниве случувања што се деса околу пиво фесто, ние сме спремни и ние сме информирани што треба да правиме. Не е ова прв пат, тоа се одржува повеќе години и си ги знаеме нашите обврски околу припремите за пиво фест. Мислите ли дека на овој начин се става сепак некој ред во смисла на тоа како действувате вие или не дај Боже да има рандом ликови кои би се провнали негде? Повеќето што присутува на пиво фесто, што се учесници, се повеќе годишни учесници и веќе си ги зна сите обврски. Јас имам апелирано и на Стопанската комора и на други за вакви манифестации да се доведи една, да речам, да не биде толку комплицирано, да биде со, да речам, со паушал.
предходно припремен паушал, пошто премногу се големи обврските, трчањето по институции за толку краток период, да се направи една, еден угостителски објект, се прави од нула, да речам, за 3-4 дена е преголема обврска, ама сега така се поставени законите и мораме да ги почитуваме. Значи, барате поедноставна да е процедура? Поедноставна, барам и порано паушал, да се воведи паушал, за да биде за сите едноставно. Кој може, нека си пресмета како има средства, да си плати и да биде поедноставно. Пошто е многу краток период, а многу се вголеми трчања по институциите, за да се оствари сето тоа.